Признат ћемо да је Жељко Јоксимовић био страшно, страшно hot. Знам да будем мало пргавица, али да сам конфликтна и да сам прва иницијатор, овај, у свађи или нешто томе слично, заиста нисам. Могол би неки шармантни мушкарац да се појави. Нећу рећи дечак, него, бре, мушкарац. Правој жени треба прави мушкарац. Ми можемо све саме, али да имамо неког мало да каже некад: „Ај, не мораш данас.“ Значи, не сад излази на 2 године албум, значи, ја дугујем то публици и отишла сам у банку и подигла сам кредит. Внимание, ве молам. Следуваат минути посветени на најопасните случувања на балканската сцена. Напад од најексклузивни информации, бомбардирање од шпекулации, теми со различни конотации и смели и безвременски инспирации. Продолжуваме во континуитет со ист интензитет. Втора сезона, Старс. Драга Македонијо, драг народе, нека е честит големиот христијански празник Бадник. Оваа вечер е вечер каде што сите семејства ја прославуваат во хармонија веста за Христосовото раѓање. Ова е вечер за семејството. Ова е вечер за дома. Ова е вечер каде што се споделува единствено и само љубов. Она што искрено сакам да го посакам од мене и секако тимот на Старс е тоа да сечија трпеза биде благословена со здравје, мир и спокој. Радувајте се затоа што сте сите заедно на број, затоа што некоја нема таа привилегија. Прегрнете се и кажете си дека се сакате. Исто така не заборавајте да се заблагодарите за сѐ она што животот ви го пружил. Драги мои, нека е честит Бадник, нека е за многу години и секако сега единствено што сакам да ви посакам е да уживате во ова наше празнично издание. А сега има една реченица која што многу често во последно ја употребувам, а тоа гласи некако вака: „Сите работи се случуваат во право време и на право место.“ Затоа не очајувајте кога нешто ќе се одложи. Има зошто е тоа така. Затоа чест и задоволство ми е вечерва да ја представам нашата денешна гостинка, која важи за една од најшармантните дами од југот на Србија, или поинаку кажано, една од најпознатите балкански ѕвезди, Милица Павловиќ. Милица, добре ни дојде официјално, ве молам еден аплауз. Dobro veče, dobro veče. Hvala na najavi, uživala sam slušajući te. Najpre dozvoli mi da pozdravim sve naše gledaoce, da evo iz mojih ustiju, što bi se reklo, izađe nešto lepo, da vam čestitam današnji dan, da budete u miru, blagostanju sa svojom porodicom, sa vašim najbližima, da sutra takođe i narednih dana provedete prelepo ovaj praznik i neizmerno mi je drago što sam baš na današnji dan ovde sa svima vama i hvala ti na pozivu. Ти благодарам премногу за сите убави зборови. Уште на сам почеток сакам да ти кажам дека изгледаш навистина прекрасно. Тоа ти го кажав и претходно. Благодарам. Sve tri. Благодарам. Сите четири ќе дојде. Е, вака, добро, четири, добро, повеќе добро. Девојки сме. Затоа што веќе почнавме празнично, јас сакам така да ја започнеме и нашата емисија. Кажи ми, што е она што денес те прави вистински среќна? Pa to kada su ljudi oko vas živi i zdravi, a onda i kada ste vi sami, jer nekako uvek trčimo i za poslom, uvek, ne znam, i kada smo u ljubavi prođe nam nekad neko vreme lepo i u svađama i onda bude manje lepo i ostalo, onda shvatiš da sve to nije toliko važno koliko je zaista važno ono što su nam pričali od detinjstva, zdravlje pa sve ostalo. Апсолутно е така. Има и еден интересен факт за сите вас, музичарите или естрадните уметници. Тоа е кога сите прославуваат со своите најблиски, со своите пријатели. Вие сте тие кои се таму за да ги забавуваат, а не за да уживаат со најблиските. Дали некогаш, пример, си посакала ти да бидеш од таа друга страна, пример, на празник, да бидеш ти со твоите најблиски, и едноставно тоа што ќе биде твоја работа е само да уживаш и ништо друго? Pa, moram da ti kažem da u mom slučaju budem ja ta koja napravim grešku i onda dođe do tog nekog, ajde da kažemo, i nesporazuma možda čak, ne javim na vreme menadžeru da neću da radim za Badnji dan i onda mi on zakaže negde nastup, onda ne možeš da otkažeš, jel? I onda ja odem da odradim. Ali kada se to desi, ja ne mogu da kažem da nisam ja tada sa nekim najbliskijim ljudima. Meni je publika itekako bliska. Tako da ja isto uživam tog dana koliko bi uživala i sa svojom porodicom. Nemam ja taj momenat, tužna sam što nisam s porodicom, razočarana, pa sad mi je bedak da radim kada sam samo sa publikom u nekom klubu ili kad je neka privatna zabava. Ne, ja uvek kažem, kao što si ti rekla kao uvod u ovu emisiju, sve ima svoj razlog zašto je to tako i zašto dođe tada. Така е. Многу добро ми го одговори прашањето, ти благодарам за тоа. Сега сакам да те прашам, што си посака за оваа 2025 година? Што е она што срцето искрено ти го посака? Pa ajde, kao što rekosmo malopre, pored zdravlja, mogao bi neki šarmantni muškarac da se pojavi. Neću reći dečak, nego, bre, muškarac. Pravoj ženi treba pravi muškarac. Апсолутно е така. Nazovimo stvari pravim imenom. Mogao bi da se pojavi, ako se ne pojavi, šta da radim, još jedna godina u nizu da se nije pojavio. Nadamo se da će Bog uslišiti ove naše lepe molbe ženske, da imamo ono što bi se reklo, mi možemo sve same, ali da imamo nekog malo da kaže nekad: „Aj, ne moraš danas.“ Samo to nama treba. Ne treba nama stalno da glumimo, ne znam. Najjaki. Tako je. A sa druge strane, ako Bog da, da u ovoj godini novi album se desi, ali volela bih da se desi totalno, totalno drugačiji album, drugačija muzika, Друг фазон? Drugačiji pristup tekstu, što da ne i drugačiji fazon muzički. Jer baš nešto želim ove godine da izazovem sebe iz više uglova i da opet onako, kao tog možda prvog dana kad sam zakoračila na scenu te 2011. godine u takmičenje za Zvezde Granda, a 2012. dobila prvu pesmu Tango, pa od sreće bacala cipele na sceni. Svi znate taj čuveni moj nastup i igru i ples. E, da tako nešto opet me onako, da me prodrma u grudima, da kažem: „Jo, slušaj ti, šta je ovo?“ Jer mislim da umetniku je potrebno da s vremena na vreme, evo, posle 13 godina, zaokrene celu priču i totalno priđe iz nekog drugog ugla. To bi volela, da. Друго што сакам да кажам, да ја искористам оваа прилика да ги поздравиме сите оние, затоа што за Бадник не сите се со своите најблиски. Сакам да ги поздравиме тука сите деца и сите луѓе општо, кои што од било која причина не се со најблиските. Така е. Тука ќе го земам твојот животен пример. Се надевам дека нема да ми се налутиш за тоа. Не, не, ама па тоа е мој живот. Ти би можела можеби најубав совет да дадеш до сите тие луѓе кои што моментално можеби се чувствуваат малку поосамено. Една порака да им упатиш. Pa eto, iz mog ugla šta da vam kažem. Ja sam imala priliku da odrastem sa dvoje predivnih ljudi, sa bakom i dekom. Nažalost, oni, evo, ove godine takođe nisu među živima. Strašno mi nedostaju. Uvek će vam nedostajati ti neki ljudi, ali budite zahvalni Bogu što vam je data prilika da osetite od bilo koga kod vas tu neku ljubav i što ste imali priliku da osetite, iako sada niste sa njima ili nisu među živima, ovaj, samo probajte da što veću zahvalnost osetite i onako da nazdravite za njih, da ih se sećate kroz neke lepe uspomene, prepričavanja, jer uvek kada su ti praznici ja se trudim da oživim sve te uspomene opet i da zajedno prepričam to sa porodicom, sa bendom i uvek kažem: „Jao, moj deda bi sad rekao to, a jao, moja baba je to i to uradila za jedno Badnje veče, za jedan Božić“, tako da čovek na kraju dana treba da bude zahvalan na svemu što mu život pruža, zaista, i sve ima svoje zato i brzo prođe ovaj život. Daj, nekako postoji Треба да го живееме. Treba da ga živimo ipak dalje. Милица, што е она што на твоето дете никогаш не би дозволила да го почувствува? Ja mislim da ne postoji zaštita specijalna za vaše najbliže. Mislim, ja bih volela da nikad ne dožive da imaju neku neizlečivu bolest. Ali zar postoji zaštita? Život nas šiba onoliko koliko možemo da izdržimo i onoliko koliko možemo da podnesemo. I nekad se pitamo zašto, zašto baš ja, zašto baš taj neko ili ono još gore, a mi imamo Balkanci taj sindrom, naročito mi eks-Jugoslavija, znači mi svi smo iz priče: „A kako meni ovako loše, a vidiš njemu ide dobro.“ Ne, nego nekad se okreni pa kaži: „Ej, meni je loše, ali vidi, njemu je gore.“ Znaš, mi uvek kao: „A kako ova ima?“ Буди смирен, сталожен, не, и мислим, генерално, као одговор на твое питање, да не можеш да заштитиш ма колико желео, овај. Тука сега веднаш ќе се надоврзам на ова што го кажавме. Дали мислиш дека човек кој што се бори сам да успее во животот, може да биде поуспешен од некој друг кој што е финансиски поткован или, како да кажам поразлично, има ветер во грб? На кој му е полесно или кој може да биде поуспешен? Па мене ако питаш, ја мислим да су највећи борци они кои стварају без те неке финансиске гурке и поддршке, некако, а тек онда они кои долазе у велики град, а нису из великог града, из главног града или тако нешто, него долазе онако баш да препешаче тај пут, запуте се тамо где су кренули да остваре своје снове, научени су да буду вредни, радни, исправни, а некако људи кои су у великом граду или имају финансиску потпору, они мисле да им све припада. И њима све припада и ти, и као, шта ћеш ти овде, као, ја имам, не знам, финансије или ја сам рођен у великом граду, мени све ово припада. Не. Мој савет је генерално свима да све може да се постигне заиста прво, као што сам рекла на самом почетку кариере, вером у себе, јер то јесте прва тајна успеха, али џаба ти вера у себе ако то није потковано озбиљним радом, трудом, одрицањем, енергијом и наравно да, биће и тешких момената, ко што је било и кроз моју кариеру, и да се нема новца, и да све уложим у албуме, и да буквално кажем себи шта сам опет урадила, уместо да избацим једну песму, ја опет албум, али ако сте исправни у души и у мислима, верујте ми на реч, то онај горе награди, то публика у мом случају, у мом послу види, то се препозна и све то вас доведе до места где ви заслужујете. Доведе и ово кој има финансиску, али на поразличен начин. Среќата ги прати храбрите, тоа е тоа. Да. Тоа е тоа. Кажи ми, што е она што најмногу знае да те разнежни, а што е она што најмногу знае да те растревожи? Уф, на прву ме увек, овај, разнежи немоћ стариих људи. А шта си ме друго питала? А, растревожи. Да те растревожи нешто, она да те извади од кожа. У негативном или да ме избезуми? Као у негативном. У негативном да ме избезуми, јао, глупи људи. Глупост. А онда на другом месту, нерадници. Јао, значи, види. То ми је најгоре. Не знам дали постои горе. Уф. Да. Глуп па те убеђује да је паметан. Људи, постои ли горе? Па мислам дека не. На тие луѓе па и не можеш ни да им докажеш, како кажуваат, на пијан и на будала. Знам, ал глуп кој мисли да е паметан. Ја, уф. Па претежно сите го мислат истото. Па мора ти каже неко, јо Боже, мора неко околини да ти каже, немој тамо где си кренуо. Кажи ми, дали си конфликтна особа? Што е она што, пример, знае да те изнервира кај твои пријатели, кај твој партнер, кај твои роднини? Знам да будем мало пргавица, али да сам конфликтна и да сам прва иницијатор, овај, у свађи или нешто томе слично, заиста нисам. Оштра јесам, да ја подвучем, да се то зна, то јесам. Али, овај, трудим се да у свему на крају дана будем исправна и за истину око вадим и свађам се за истину. И тоа значи дека не лажеш? Ја трудим се да не лажем. Некад оне беле лажи, типа, не знам сад, као, знам да негде нећу отићи, али кажем, можда ћу доћи. Тако нека бела лаж, океј, али нешто круцијално и велико, не. Јас сакам да кажам на сите вас уште еден интересен факт, а тоа е дека со оваа девојка, морам да го кажам ова јавно, затоа што е многу интересно. Родени сме ист ден, ист датум, иста година и скоро ист час. Двете дупли лав во хороскоп, двете желни за слава и успех. Грешам ли? Мислиш као željne za slavom i uspehom, ali to je, ja за кариера, за Кариеристи смо. Да. Па јесте, мислим да је то негде одредница свега тога, тих знакова, тих планета, овај, али чини ми се, не познавам те толико добро, али ми се чини да, не, знаш оно кад кажу, еј, такав си, желиш, амбициозан си, ал као гази преко мртвих. Чини ми се да ти ниси тај тип. Значи, ми смо типови, доказаћу се својим радом, својим умећем, вредно ћу радити, нећу спавати, нећу да protraćim to vreme što sam tu i to mi se dopada, ja volim takve ljude. Од тоа кратко време што те имав запознаено, тоа што го слушнав како зборуваш, ми беше како да се слушам јас и затоа и сакав да го кажам сега ова. Сега за целиот овој убав разговор јас сакам да наздравиме со чаша убаво винце. Još jednom srećno i u blagostanju. Така е. Svima provedeno Badnje veče želimo, koji nas gledaju. А јас сакам да ги поздравам тука Шато Ризо, Вардарска долина, кои што го имаат најпрекрасното вино. Да, затоа што е преубаво. Повели. Хвала. Ова ќе ти препорачам да си го испиеш со блиски луѓе. Има да ispijem, veruj mi, u bunibrod nosim ovo. Исто Pa kad ja s komšijama budem otvorila. Со комшии? Da, volimo mi malo da popijemo zajedno u Bunibrodu. Е, па добро, значи имате добра... Znaš da mi se selo zove Bunibrod? Да, знам. Да. Je ovo crno ili belo? Црно мерлоче, ова што го пиеме, така да прекрасно е. Prelepo je, hvala. Оваа прилика сакам да ја искористам да го поздравам нашиот генерален спонзор, Државна лотарија, кој што ги честита бадниковите и божикните празници буквално на сите вас и ви порачува да верувате во среќа, затоа што таа е насекаде околу вас. Милица, веруваш ли во игри на среќа? Šapnite mi kombinaciju, molim vas, treba mi lova za ove koncerte, za ovu produkciju, treba mi za Jane Sandanski, 14. februar. Šapnite mi, molim vas, pozdrav. Види тука што имам. Лутрiju. Тука имам грепки кои што не знам што носат. Ja, možda izvučem nešto. После емисија ќе си провериш, така да? Može da proverim. Može da grepkam. Može. Hvala. После подароците да се навратиме таму каде што застанавме, зборувавме за дупли лав. Сега сакам да кажам на сите гледачи кои што не знаат што тоа значи, тоа значи дека не може да не може. Апсолутно тоа значи, јесте, лепо си И дека за секој проблем има решение. Тако е. Кажи ми некоја невозможна работа која што ти се случила, мислам, била невозможна, ама си ја остварила, баш од таа реченица. Album Zauvek, kada sam trebala da izdam i tad sam bila u grandu i teško mi je bilo, ovaj, da sakupim za treći album i da imam, i ne znam, i da obučem haljinicu i platim šminkera i frizera i svašta nešto što, i spotovi, sve to da okupim, da snimim pesme i ja sam podigla kredit tada. Svi su mi rekli: „Nemoguće, nemoj to da radiš, to ti je finansijski minus, sačekaj još godinu, dve, sačekaj da izađeš iz granda, sačekaj.” Ja sam rekla: „Ne, nema šanse, znači ne, sad izlazi na 2 godine album, znači ja dugujem to publici.” I otišla sam u banku i podigla sam kredit. И на крај Исплатило се. Ете така, тоа е тоа. Затоа што, еве, јас ти дадов некој подарок на тебе, но ти даде на сите девојки кои што се родени на 11 август една прекрасна песна како подарок. Gde ćeš lepši poklon? Eto, ti imaš pesmu za ceo svoj život. Така, точно. Јас кога ја слушнав, бев пресреќна и точно таа песна сакам да ја слушнеме и сега во ова студио. Дали може? Naravno. Сега сакам да го поканам и Маријан Наковски, нашиот млад, симпатичен, Ma sve lepe momke imate ovde u Makedoniji, svi što mi priđu s gitarama, ne znam ko je lepši od koga. Си имала до сега македонец, Милица, дечко? Ja ne znam, nisam probala, ali što da ne? Mislim, nisam. Добро. Moglo bi. Ајде, може. Problem je u meni, nisi ti kriv što si lažovo-ličan, možda nekoj drugoj ženi s kojom si me varao si bio odličan, a ljubio bi rado moje usne vrele, vukao po telu tajne paralele, onda bi tek tako šutnuo me lako. Ja digla sam ti cenu, kretenu, obezbedila te zauvek. Ispala sam frajer u svemu, ispala sam čovek. Na 11. avgust zove lav da ti javi da si živ i zdrav, a mrtav. Ma bravo! Svaka čast. Која чест. Милица, знам дека сите лавови сакаат нешто златно. Jao, sakaju. Ова, Luxury Shoes, Luxury Shoes ти испратија тука некои подарочиња. Океј. Ова е многу интересно, јас морам да го извадам. Дали ти се допаѓа? Па, да. Повели. Ова е као нека Bottega варијанта, али још лепша, луксузни. Тука има и уште нешто, не знам дали ти го погодија бројот само. Све узимам. Многу лепи поклони дајете овде у Македонија. Ја кад дођем, никад лепше поклони не добијам. Кој број носиш, кажи ми, на чевле? Па, носим еден мањи, али можда ми одговарају. Имаме и за тоа. Уште лепо. Така да, со се сме припремени. И секако со подароци продолжуваме сѐ уште, затоа што ми кажа дека за концерт ти фали уште нешто. Јас тука сакам да ти дадам еден вредносен ваучер од Астра од 100 евра, кој што ќе можеш да си го искористиш во наредните 15 дена. Хвала пуно. Астра, моћи ћу каблове неке да купим, колико ме кошта концерт, али добродошло. Па добро, тоа е Ово е озбиљна цифра. Тоа е 100 евра за во казино, можеш да ги удвоиш. Па не, него мало прозивам, могу е тај казино мало више да напише. Могу коју нулу да додам овде, због концерта, не, ни због чега другог. Тука сакам да ги поздравиме Астра, секако ви го честита Бадник и Божик и сите празници. А сега мислам дека треба да се собереме сите заедно, затоа што Бадник не би бил Бадник доколку немаме бадниково лепче. Ја се слажем. Ајде да го поделиме лепчето, да видиме кој е најголем среќлија. Па точно, да. Па свака вам част. Ајде. И, драги мои, како што кажавме, лепчето е тука, имаме шест делчиња за сите нас, пет по едно и едно за Старс, така било редот, така некој ми кажа. Ајде, дали ќе може? Ајмо. Ајде. Значи, сад овако, замишљамо, људи, желје. Шта желимо свим гледаоцима и свима нама? Здравје од мене. Љубави. Љубов, радост. Радост, добар посао увек да имају. Среќа. Среќа. Дечиња. Ајде, још нешто. Пари. Пари. Може, пари. Многу пари. Ајде, стоп. А, идемо нагоре једном. Кажу, ваља се овако мало подигнемо да се то оствари. Тако е. Ајмо сад. Треба да сечем? Па не знам. Ајде. Сад кад нас Ево, ова е мое, Емче, ова е твое. Ево га мој, узимај. И мислим да можеш још. Ја сам своју пару извукла. Види, ево ја, чекај бе, чекај. Људи. Ова ниту беше планирано, ниту ништо, ова значи дека среќата си покажа каде ќе биде, значи, успешен концертот кој што го најавуваме за 14 февруари. И ја очекуем од негде Македонија и многу ми е драго што сам сама за Бадње вече и свима честитке још једном. Ајде, сега време е на вас да го завртите лепчето и да видите кај вас каде ќе се падне паричката. Ово стављам у новчаник, да знаеш. Така е. Драги мои, лепчето е поделено, како што може и сами да видите, кај Милица се падна паричката, сѐ што ќе ѝ посакаме е здравје, берекет, среќа, радост, тоа што си го посака во оваа 2025-та секако да ти се оствари, да ти се исполни, а сега следува најзабавниот дел од нашата емисија, тоа значи дека почнуваат рубриките. Ќе започнеме првично со Жешка енигма на Ангела. Ајде, Ангела, повели. Дали имате још нека питања за мене? Па ти си ме само загреала. Да, сега следи најжешкиот дел, затоа и Жешка енигма. Денеска Бадниково вака тука ме ставија да стојам до ѕвездава. Да ти кажам што ти припремивме за денеска. Ајде. Тука имаме магични ливчиња. Добро. За уште да бидат помагични, треба ти со твојата креативност да ги украсиш. Што значи тоа? Тоа значи дека на секој едно ливче е испишано по некој стих. Добро. Од твои песни. Добро. Исто така е напишан жанрот во кој што треба да ја отпееш песната. На пример, Проверено, големиот хит. А, разумем. Така, доколку би било рецитал, да кажеме, ние имаме една многу позната песна „Тъга за југ“ и Проверено во фазон на „Тъга за југ“ би звучело: „Проверено спава сам, проверено нема план, исту грешку понавља, јадан, тешко ме заборавља.“ Ете така. Може. Ајде да почнеме да видиме каков предизвик тука музички ќе имаме за Милица. Ајде да видиме. Ево га. Океј, Чирибу, чириба. Чекајте да видиме. Управо сам Проверено извукла, ево да покажам. Добро. Доле ни пишува во кој стил треба. Како метал верзија. Ја то не знам дали умем. Не знам да не избламирам се па да ме тамо фанови, овај, метал музике, то ест метал групе испрозивају. Ајде, нешто да пробам, мало рок некој фазон. Не знам, ама тешко, чекај, молим те. Текстот, мислам, го знаеш, само треба во метал верзија. Значи, заш кад не знам ни да почнем. Помогни, Ангела. Ајде, видиме. Ајде малку помош. Ку метал. Проверено спава сам. Проверено. Ви кажав се да ви помогнам. У теби чучи металац, да не си ни знала. Молим те, ако можеш ово типа, нема шанси. Ја да будем боље од тебе сада. Људи, молим вас. Ова на кат ќе оди во... Па ти си рођени металац, па ја те молим, ајде проверено, знаш на памет ту песму, мислим да ти текст не треба. Мислим да ти текст не треба. Исто грешку понавља, тешко ме заборавља. Проверено нема с ким, нигде нове љубави. Сече. Ова е заслужено. Сече. Значи, види, види. Милица и ѕвезда ќе ме направиш. Види. Ово је непобедиво било, ово си морала ти. Да, ќе ве молам за свирки, петок и сабота сум слободна, можете слободно да ме исконтактирате. Ајде да видиме. Од фебруара радиш за мене, од 1. фебруара. Човече. Опа. Ју, ју, ју. Фолклор, народен стил. Аха. И то песма Шећеру. Можеш така со и? Чекај, чекај, чекај. Ајде, ќе те поддржувам. Донећеш ми можда несрећу. Несрећу! На мој шећеру. Шећеру! У води с тобом нестаћу. Нестаћу! Ој, мој шећеру. Ојха! Не умем, а заплесаћу. Заплесаћу! Да се памте наши први кораци. Кораци! На месецу, на месецу. Хајде да се купамо у зору. Ово е неки Монтенегро стил био. Ајде, можеме со уште едно да видиме со што ќе завршиме. Ајде, барем уште едно да погодим да се не обрукам, да не буде. Океј. Love, the favorite one. Како опера? Ја ни оперу, људи, не знам, чекајте. Ај ти крени, па ћу ја за тобом. Дај неку оперу. Ја дигла сам ти цену, кретену, обезбедила те заувек. Значи, краљица, људи, краљица е рођена. Па ви не сте знали кој таленат имате овде. А јас тука стојам и... Ти певаш у фалсету. Па се трудам. Ајде сега за крај, за да не биде се моја игра, мораме Милица да заблеска. Ти благодарам што ми дозволи и мене да блескам тука покрај тебе и покрај оваа ѕвезда. Ајде последното да видиме. Ма, драга, ја желим, али тешко поред тебе заблистати. Ти си данас наша звезда. Играта за мене си ја спреми. Не морам ја сваки пут да заблистам. Чекај. Као у реп фазону. Да. Океј. Песма тачно тако. Чекај, молим. Сега нема помош веќе. Ова е твојот момент да ми се осветиш. Ај, пробам, значи, везе немам, људи. Ајде, као. Нека јој ради машта. Како ми љуби свашта, све јој моје дао, није ми трунку жао, а кад му срце скочи, може се посучи, само њене очи. Ма хоћу то. Толку. Браво, Милица, браво, браво. Сигурно ќе биде тренди. Никада ме нисте позвали, ни да сарађујемо. Е, па, наредниот дует знаеме. Знаеме како ќе биде наредниот дует. Јас сакам да кажам дека бевте навистина одлични двете, вака во тандем или таму каде што ти пример. За комедију. Не, ете така. Дођите да погледате нашу комедију. Милица, сакам да ти кажам нешто. Ангела е актерка, така да има и зошто ова го прави. Има и зошто. Свака ти част. Благодарам. Толку добро одиграна игра, морам да те наградам. Ај да не си се наградувам себе си, ќе те наградам. Па види, мислим да е пре награда за тебе него за мене, ако ћемо искрено. За добро дојде, мораме да те даруваме сега. Хвала. Вредносен ваучер од Азелеа. Хвала. Да си одбереш некој 2000 МКД, јас се извињавам, хвала. Да си погледнеш некое парче облека, затоа што имаш уникатен стил. Хвала пуно. А исто така, Мобитек, тоа е најдобрата мобилара која што имаме моментално во Скопје. Добро. Со сите модели на телефони и сето тоа, исто така вршат и сервис, имаат и мобилна галантерија. Ти подарува Хвала подарок. пуно. Тоа е затоа што патуваш многу често, мислам дека и така ќе ти се најде. Хвала пуно, прелепо изгледа и ово е баш потребно свакоме. Да. Хвала вам. Многу ти благодарам. И ја теби благодарам на свему, не бисмо успели без тебе. Јас немаше ваков настап пред толку широк аудиториум да имам без вас. Санјаću твое метал интерпретирање. Тоа е, види. Санјаću те ноћима. Сакам да кажам дека Ангела ни е секогаш уникатна со нејзините игри, а ти си секогаш па спремна да одговориш на секој предизвик што ти е поставен. Но сега имаме уште еден предизвик, тоа е „Во длабокото“ со Ем. Проверено спава сам, проверено нема план. Исту грешку понавља, тешко ме заборавља. Проверено нема с ким и нигде нове љубави, сваки му е нови дан, емотивно полупан. Сад би пристао на све, баш је пукао, зар не? Браво! Браво! А и како се познава дека во студиото имаме една прекрасна лавица. Хвала. Милице, да ти сјаеш, девојко. Хвала пуно, ја ти желим да сијаш, а већ сијаш. Хвала многу. Хвала. Драги Македонци, да ве поздравам и вас и да го честитам Бадник за многу години, да е сега, дека е време за мојата рубрика „Во длабокото“ со Ем. И надоколку сме спремни, може за да почнеме. Можемо да почнемо. Лавице, може ли? Може. Добро. Дали би сакала да се оствариш во улогата на мајка и ако да, колку деца сакаш да имаш? Јако лепо питање, нарочито на овај дан и уочи празника који креће од сутра и славља, јел? Ја мислим да свака жена једноставно, овај, када препозна ту неку жену у себи и освести ту своју страну, добије тај неки осећај за мајчинство. Ја увек кажем, у животу се ствари дешавају онда када треба да се десе. Ако је суђено, десиће се. Наравно да бих волела, ако мене лично питаш, што више деце, наравно, али ништа по сваку цену. Нека се све деси онако како треба да се деси, заиста. Наброи три мажи од Балканот кои ти будат интересни фантазии. Знаеш што сам те ја разумела? Наброи три мађије. Да. Које су ти враџбине? Интересантне, разумеш? Ја кажам, чекај, бре, где ћемо са враџбинама? Сад то мађије не разумем шта е. А добро знам македонски. Мушкарци, мажи. Па зато и не разумем, зато што слабо се разумем во мушкарце, где мене нађе се. За којима фантазирам, као са наше сцене, то глумци, певачи, на то мислимо? Јел? Да. Нешто што је познато. Да фантазирам о њима. Признаћемо да је Жељко Јоксимовић био страшно, страшно hot. Овај, затим, добро, Саша Ковачевић, он ми је комшија, ми живимо у истом насељу, овај, у Београду. Затим, ајде да размислим. Добро, мислим, Тоше Проески је стварно вансеријски био шармантан и, овај, та нека његова харизма, овај, енергија. Чекајте, чекајте, чекајте. Не знам дали знате за једног глумца Андрија Кузмановић, он је јако шармантан и то, да. Јас не го познавам. Мени је он страшно шармантан. Често си била мета на напад поради провокативниот изглед на сцена и во спотови. Дали таквиот изглед прави да се чувствуваш помоќна и подоминантна? Помоћна. Ма не, мислим, негде је природно да уз овај посао, нарочито кад си жена, па кад ставиш штикле, па кад средиш косу, одмах нешто не ваља и твојој околини, а камоли тек кад си на јавној сцени. Ја волим што сам жена, ја волим да се средим, Volim da sam i čista i uredna i nasmejana, jako bitna stvar, ljudi zaboravljaju da je osmeh, ovaj, i pogled najjača odeća na vama. Tako da, ovaj, volim što sam žena i ne treba mene neko da iziritira, da me iznervira sa nekim naslovima pa da se ja osetim još bolje. Ne, ja se osećam i kad pričaju i kad ne pričaju, ja sam srećna što sam žena i osećam se fenomenalno u svojoj koži. Уште малку поклони од Ажико. Pa gde ću više, ja ovo ne mogu da ponesem kući. Затоа си дојдена тука заедно со тим да ти помогнат. Ние имаме така, припремени сме. Тука сакам да кажам дека Аџико Хом Центар секако ни го украсува ова прекрасно наше студио, иако Нова година помина. Хвала пуно. Милица си доби еден златен Дедо Мраз, златна ташна, златни штикли. И ко ће са мном? Па ја, Ете видите. Така. Ово је прелепо, хвала вам пуно. Деда Мразе, где да те ставим? Ево овде. Може. Може. Да светка. Ти благодариме, Емче. Благодарам многу. Хвала пуно. Уште еднаш што си тука. Хвала пуно и теби. Кукла. Каква емисија, јас навистина не можам да бидам скромна дека не очекував дека ќе биде баш вака како што е, навистина преубаво си поминуваме. Во овој празничен дух сакам да кажеме и она што следува за следните празници, а тоа е убавиот 14 февруари, ден на вино, ден на љубов. Што ќе се случува во Јане Сандански на 14 февруари, Милица? Кажи ми. 14. februara mi je takođe drago što sam upravo na taj dan ovde u Makedoniji. Nekako Makedonija je zemlja koja je bliska meni zato što sam ja sa juga Srbije i onako nekako uvek prolaze ljudi iz Makedonije, zastanu u Leskovcu, sećam se uvek u srednjoj školi kad odemo na neku kafu s drugaricama, uvek je neko seo tu iz Makedonije i javio nam se i, ne znam, pitao odakle ste, devojke, uvek neki šarmantni i dobri ljudi, a kasnije kad sam krenula da radim ovde, onda sam se još više oduševila, jer stvarno su onako prave meraklije, nekako ljudi uvek nasmejani, nikada problem jedan nisam imala za 13 godina. Ама Балканците сите се такви. Pa jeste, ali Makedonci su posebni. Možda vi što ste ovde, pa sad vi imate neku posebnost u sebi. Volela bih da pozovem sve one koji nisu kupili kartu, da kupe, da dođu 14. februara. Што ќе се случува, кажи ми, што ќе се случува? Tako je, u dvoranu Jane Sandanski, zato što će dobiti, to jest mi ćemo se potruditi da dobiju jedan izuzetan šou, jedan muzičko-scenski spektakl. Koncert traje preko 3 sata, dosta plesača, dosta kostima novih, dosta gostiju, dosta pesme, igre i ono što mogu zasigurno da vam kažem je da ćemo zaista vas provesti kroz onako različite emocije, od smeha, plesa, igre do ozbiljnih suza. Проверено спава сам, проверено нема план, исту грешку понавља, тешко ме заборавља. Проверено нема с ким, нигде нове љубави, сваки мој е нови дан, емотивно полупан. Зар би пристао на све, баш ји пукао, зар не? Посесивну бившу имаш ти, качи се за моја колена, па ми признај да за све си крив, то би баш волела. Још те воли твоја екс, екс, екс. Слушнавте што ви кажа Милица, а сега ќе ја прашаме токму неа. Што преферираш повеќе? Вино или љубов? Кој празник го славиш повеќе? Трифун или Валентајн? Па, љубав треба да се слави сваки дан. А лепо је можда чак више да тај 14. фебруар буде у знаку виноградара, него ли у знаку љубави, јер вино јесте у ствари исто љубав. Јас велам вака, да се наздрави со чаша вино за љубов. Не може така? Апсолутно. Двата празници ќе си бидат прославени и нема никако никој да биде љут. Лут. Така е. Што е она, кажи ми, што вистински те привлекува со маж? Можеш ли да бидеш, пример, со маж кој што е помалку амбициозен или послаб карактерно од тебе? Колку-толку можам да знам отприлика каква си ти карактерно, па ако сакаш искрено, можеш да ми го одговориш прашањето. Не, знаш што е, овај, најјаче од свега што ја да знам одговор, ја би имала неког поред себе, па нешто да ти кажем. Не знаеш. Па пошто, па, тоа што ја очигледно замишлям и тражим, Е, па тоа те прашувам, или ме чека, негде седи на некој столици и мудро чека дан кад ќе долетети и рећи: „Ја сам тај“, или не постои. Ама што е тоа, кажи ми го. Да се није родио, то не е много, нешто би била велика разлика. Значи, или ме чека на некој столици у подруму и чека да му се јави да он треба сад да дође, или не постои. Милица може не гледа сега во моментот. Кажи како треба да изгледа или што треба да има карактерно. Ма, како треба да изгледа, мислим, треба да буде коректан у сваком смислу, и у изгледу, и умерен у свему, и да, овај, једноставно да, не знам, да буде добар човек, да цени своју, не знам, породицу, да цени околину своју, да поштује мој посао, да воли да са женом преко пута себе створи нешто лепо у животу, да се не такмичи са женом. Мислим да је генерално јако велики проблем код мушкараца што они, нарочито са самосталним женама до тада, пре него што, овај, крену у брак са њима, они и даље желе да остану самосталне, овакве као што смо ти и ја, а они некако или крену да се такмиче, или крену да вас спуштају те ваше лепе ствари, да као, па није то толико добро, није то, и оно да вас убијају у појам. Мрзим такве мушкарце, заиста. Тако да, ето, ја могу до сутра да причам, али шта ће ме снаћи, не знам. Сега се опушти и конечно си кажа она што ти лежи на душа. Ако има такви момци, а сигурно има. +381 63 42 и даље питајте, зовите редакцију, рећи ће вам телевизија. Дали мислиш дека целата оваа слава ќе ја постигнеше доколку до тебе имаше партнер? Искрена биди и за ова. Не. Само не? Само да ви кажам уште еднаш на сите вас, значи, 14 февруари, сала Јане Сандански, Скопје, сите вие кои што сѐ уште немате купено карти, мислам дека е право време да го направите тоа, затоа што оваа дама тука што седи покрај мене, не случајно го прави овој спектакл. Значи, ќе биде нешто што ќе биде невидено до сега, така што преостанува на сите да дојдете и да се уверите во тоа. Милица, она што ќе ти го посакам на тебе е да блескаш уште повеќе од сега, свети уште повеќе од сега, биди жива, здрава, биди успешна, сакана, ти кажав и додуше тебе ти се падна паричката, се покажа каде ќе оди среќата годинава. Хвала ти пуно на лепим жељама, хвала ти на позиву. Драго ми је да сам те упознала и мало ближе пре емисија и сада. Хвала драгим гледаоцима што су били уз нас. Надамо се да сте лепо провели ово поподне, јел тако? Теби желим много љубави. Благодарам. Желим ти здравља. Желим ти да финансиски будеш још стабилнија. Амин. Желим ти неко лепо путовање. Желим ти да пиеш добро пиће увек са правим људима. И шта могу још да ти пожелим? Могу да ти пожелим да останеш вредна каква јеси, јер рад јесте једна јако лепа врлина и да никад не дозволиш да ти неко упери прстом и каже: „Ма, немој тако, успори“, немој никад да успориш. Ти благодарам на сите убави зборови, сѐ што ми кажа убаво, нека се враќа, да наздравиме за тоа. И дали може да ја завршиме оваа емисија со една прекрасна песна од Тоше Проевски во изведба на Милица? Може. Ово је одлука моја, јер била волја је твоја, да лако одеш од мене и све ми низбрдо крене, да мраком заменим дугу, лежећи проводим дане у овој соби за тугу, са ове западне стране. Između vrata i prozora moj krevet za tobom diše. Ne mogu dalje od umora, ni metar manje ni više. I bilo šta da se desi, ja sam na istoj adresi. Između vrata i prozora moj krevet za tobom diše. Ne mogu dalje od umora, ni metar manje ni više. Šta da se desi, ja sam na istoj adresi. Ја, се врти? Тоа се врти, али има неки динар унутра? Има, има. Е, добро, врти се. Па каже, мало завртимо, желимо шта свако жели, као прича мало, и онда само сломимо и код ког је таа парица. Браво, хит. Ем дошла, ем узела пару. Замисли, молим те. Срам ме било. Ако сакате лепче, земете си. Да. Баш е леп. Ако сакате винце, имаме. Да. Она егзотична лепотица. Не сум јас, не, јас сум само тука диџеј, како диџеј. Камерман.